во време кога ги решававме најкрупните прашања, за кои што другите политичари во минатото калкулираа со својот рейтинг, со избори и слично. Носевме одлуки, преземавме одговорност. И сега одлуката е на народот. Затоа ова не е гола борба за власт. Ако било гола борба за власт, ќе сме калкулирали и ние со нашите одлуки. Не сме носеле исправни одлуки за народот и за државата. Здоставиме нешто повеќе на младите и на децата што доаѓаат после нас. Нешто повеќе од тоа што ние денеска го имаме. Како дома во секое семејство. Сме носеле одлуки и целиот свет. Тоа го призна и го почитува. И треба да знае Гевгелија, дека добивме се од овие одлуки. Добивме иднина. Денеска сме членка на НАТО. Најмокниот воено-политички сојуз во светот. Денеска, после 15 години чекање, имаме одлука за почеток на преговорите. Па велат, вака било, така било. Што правевте 3 години? Наместо да ги користите, да ви менуваат устав и закони, што не донесовте некоја евро од тие милиарди што ги најавувавте, остана незапален брочанекот. Ама затоа, после 15 јули, јас ви ветувам, во првите 6 месеци, секој кој што се огрешил пред законот и пред уставот, ќе биде процесуиран. Јас ви го ветувам тоа. Да го знаете ова. Кажете им, правда и закон мора да има во оваа држава. Од Куманово до Гевгелија, од Девар до Делчево. Нема веќе привилегирани политичари. Нема веќе привилегирани семејства. Секој што се огрешил, секој има да одговора. Од мене ќе почнам ако треба. Секој кој што го сгрешил законот и се огрешил пред уставот и пред овие луѓе, ќе одговара. Тоа е она што јас можам да им го ветам.